помпезно најавуваниот Солидарен фонд во Штип никако да профункционира. Фондот преку кој треба да се обезбеди финансиска поддршка за лекување и операции во странство беше меѓу првите работи што ги вети Благој Бочварски, откако го доби градоначалничкиот мандат. Бочварски се правда, идејата ќе се реализира, но кочница се долговите кои ги има постоечката фондација Лерит. Да, една постоечка сметка која што имаме на општина Штип, а тоа е фондација, да ја ставиме во функција, но таа фондација има одредени долгови кои што треба да ги затвориме и потоа таа фондација ќе биде во функција за да може солидарниот фонд да профункционира. За сега од локалната самоуправа без информација колкав е долгот на постоечката, но за формирање на нова фондација општината нема пари. За да се формира фондација се потребни 10.000 евра, кои што досега немаме некој донатор кој што ќе сака да ги инвестира за да се формира таа фондација и затоа ќе преминеме втората фаза ние со постоечката која што имаме. И додека се чека на негова реализација, на социјалните мрежи постојано се споделуваат апели за финансиска помош, претежно за деца кои боледуваат од тешки болести. Овие објави укажуваат на фактот дека граѓаните ја губат надежта во институциите за лекување во странство, па се приморани спас да бараат во хумани луѓе.